наоѓаме во Управата за хидрометеоролошки работи, а со нас Елена Јовановска од токму од тука и на таа тема разговараме, односно на тема времето. Добар ден за вас, ви благодарам за присуството на вестите на телевизија Нова. Па се очекува зголемена облачност, нова снежна покривка. Какво време не очекува во текот на денот и секако во наредната недела? Да, ви благодарам. Предпладнево, значи, во поголемиот дел од земјава е облачно, а во источните и западните делови сончево со умерена облачност, по котлините има појава на магла и ниска облачност, а во некои од котлините, како например во Полошката котлина, има магла со намалена видливост. Дува слаб ветер од променлив правец. До крајот на денот, значи, облачноста ќе се зголемува, значи, особено во доцна попладневните часови, насекаде ќе се зголемува, а во ноќните часови, во југозападните делови, ќе има врнежи од снег, кои ќе бидат со слаб интензитет. Во текот на утрешниот ден, значи, врнежите ќе продолжат, ќе преовладува облачно време со врнежи, повремени врнежи од дошт и снег. Значи, врнежите од дошт ќе бидат во јужниот дел на Повардарието и повеќе ќе бидат застапени во јужните делови од земјава и ќе бидат локално со умерен интензитет. Не се очекува некоја значителна промена на снежната, зголемување на снежната покривка. Значи, само на планините, локално на планините се очекува снежна покривка некаде од 5 до 10 сантиметри. Во среда ќе биде, значи, променливо облачно со и студено со врнежи од снег со слаб интензитет повеќе во јужните делови од земјава. Од четврток веќе ќе имаме намалување, постепено намалување на облачноста, а со тоа утринските температури ќе бидат значително ниски, особено за време на викендот, кога се очекува да се спуштат од -16 до -6 степени, а дневните температури се очекува да бидат во постепен благ пораст. Ви благодарам многу.